Јас сум Ристенка Алтипармаковска, советник од ДОМ во општина Битола. Во 2018 година се залагав и доставував предлози кои би придонеле за намалување на загадувањето на воздухот во општина Битола, имајќи во предвид дека Битола е еден од градовите со највисок степен на загадување на воздухот, предлагав субвенции на велосипеди и печки на пелети, реализирано во 2018 година, а продолжува во 2019. Предлагав инфраструктурно уредување на простор за велосипедски патеки, кое е најавено дека во текот на оваа година ќе биде реализирано. Барав да се ослободи паркинг просторот во централно градско подрачје и да се изнајде сообраќајно решение за тоа да се претвори во пешачка зона. Исто така, барав изградба на монтажни катни гаражи, а озеленувањето на повеќе јавни површини, кое започна во 2018 година, да продолжи во 2019. И оваа година треба да продолжи справувањето со отпадот и расчистувањето на дивите депонии, континуирано понатаму. Државата е таа која треба да превземе мерки за решавање на индустриското загадување, особено од РЕК, како еден од најголемите загадувачи во градот. Отпепелувањето е веќе започнато во 2018 година, делумно е направено пошумување со багреми на рабниот појас на РЕК, кој ќе продолжи и во наредниот период. Развојот на економијата ја гледам во насока на искористување на обновливите извори на енергија, односно во насока на зелена економија и отварање на зелени работни места.